Мачорот во чизми. Синот на еден воденичар наследи само еден мачор, но мачорот можеше да зборува и му вети: Господару, ако ми дадеш шапка, пар чизми и вреќа, ќе те направам богат. И така, со својата шапка и своите чизми, мачорот отиде во шумата, фати еден зајак, го стави во вреќата и се упати право во кралската палата. Внатре тој поита кај кралот. Подарок за вас од маркизот од Карабас, му рече на кралот, нудејќи му ја вреќата со длабок поклон. Иако не сум чул за твојот господар, те молам, кажи му дека се заблагодарувам, одговори кралот, кој многу сакаше дивеч. Истото се случи и следниот ден, и денот по него, се додека мачорот не стана редовен гостин во кралската палата. Еден ден, тој го слушна кралот, како и предлага на ќерка си да одат да се повозат во нивната кочија, па веднаш утрча да го извести својот господар. Мора веднаш да отидеш на реката и да пливаш. Младичот му веруваше на својот мачор и го послуша. Кога кралската кочија минуваше во близина, мачорот замјаука: Помош! Помош! Му ги украдоа лиштата на маркизот од Карабас и го фрлија во реката, тој се дави, брзо, спасете го! Им нареди кралот на своите стражари, кои го извадија младичот од реката и му дадоа алишта достојни за благородник. Благороден маркизу, дозволете да ви се одолжам за вашата великодушност и да ве одвезам до дома, му предложи кралот на збунетото момче, кое се качи во кочијата, седна до принцезата и се заљуби во неа на прв поглед. Во меѓувреме, мачорот отрча во замокот на џинот, која поседуваше таа земја. Кој се осмелува да ме вознемири? Згрме џинот. Јас, господару мој, јас сум еден ваш обожавател. Вистина ли е тоа што се зборува дека можете да се претворите во кое било животно? Апсолутно да, му одговори џинот и се претвори во лав. Тогаш ќе можете ли да се претворите во нешто многу мало, како глувче? Секако, рикна џинот. Но, штом се претвори во глувче, мачорот го зграбчи и го проголта. Потоа, поита да и посака добре дојде на кралската кочија. Добре дојдовте во домот на маркизот од Карабас. И така, благодарение на итрината на мачорот, синот на воденичарот стана богат благородник и се ожени со својата сакана принцеза. Оле Затворочко. Никој никогаш не го видел Оле Затворочко одблизу, затоа што кога влегува во домовите на децата, тој чекори бос, за да не предизвика никаков звук. Носи наметка која ги менува боите како и два чадора под пазувите, еден разнобоен и еден безбоен. Исто така, во раката држи шприц полн со млеко, но не плаши се. Тој е дојден да ти раскажува многу убави приказни. Меѓутоа, пред тоа, тој сака да заспиеш. Затоа, нежно ќе ти дува во вратот, а твојата глава ќе ти натежне и ќе сакаш да си легнеш на твојата перница. Потоа, ќе го употреби својот шприц да ти ги испрска очите со млеко, за да ги затвориш и да заспиеш. Тогаш, ќе седне на твојот кревет, но нема да забележиш, зашто Оле Затворочко е лесен како пердув и ќе отвори
еден од своите чадори. Ако го отвори безбојниот, нема ништо да сонуваш. Но, ако го отвори разнобојниот, многу мали фигури ќе почнат да паѓаат како дожд, а приказните на Оле затворочко ќе оживеат во твоите соништа. Тоа ќе бидат прекрасни соништа. Родопи и црвените чевли. Еднаш, одамна, во древен Египет, еден трговец си имаше слугинка која се викаше Родопи. Таа потекнуваше од една далечна земја и немаше темна кожа и црна коса како другите слугинки. Црвена си како рак и се подсмеваа кога се врати од полето изгорена од сонцето. Единствената личност што ја сакаше беше трговецот кој даде еден пар црвени чевли како подарок за роденден. Љубоморни на скапоцениот подарок, другите слугинки и рекоа: "Оди на реката да ги испере шалиштата." Родопи замина кон калливиот речен брег, но кога стигна до водата, си ги собу чевлите и ги стави на една карпа. Одеднаш, еден сокол долета и украде еден чевел во клунот, носејќи го далеку дури до кралската палата, каде што го фрли право врз главата на синот на фараонот. "Знак од небесата!" извика принцот. "Боговите сакаат да се оженам со собственичката на овој чевел." И така, фараонот испрати гласници низ целото кралство да ја бараат девојката. Кога конечно ја најдоа Родопи, иако таа беше само скромна слугинка, ја одведоа во кралската палата, за да ја направат принцеза. Еленот крај потокот. Потокот течеше бавно меѓу цветовите од камилица и дивите зумбули. По секоја голтка, еленот се исправаше да му се восхитува на својот одраз во мирната вода. "Колку големи рогови имам, поубави се од круна, а моите нозе пак се преслаби. Колку неубаво ми стојат." Одеднаш, трес, бам! Ловците му беа зад петици со нивните пушки и кучиња. Еленот скокна на другиот брег и почна да бега со своите брзи нозе, искачувајќи се по гребени и стрмни патеки, каде што кучињата не можеа да го стигнат, преминувајќи реки и долчиња. Речи си им избега на кучињата, кога неговите рогови му се заплеткаа во гранките на густата вегетација. Лаежот наближуваше, а еленот си помисли: "Готов сум." Сепак, ритајки и претајки очајнички, тој успеа да си ги ослободи роговите и да продолжи со своето бегство. Кога стигна на безбедно, си рече: "Бев многу буделест што им давав толкова важност на моите убави, но безкорисни рогови. Моето вистинско богатство се моите нозе. Тие се тенки, но брзи и ми го спасија животот." Ученикот на волшебникот. Си беше еднаш еден волшебник кој живееше со својот млад ученик. "Морам да одам во градот да завршам една работа. Ти ќе останеш овде и ќе го чистиш подот. Те предупредувам, немој да правиш никаква магија." "Преку глава ми од метење, чистење прав и триење," си помисли момчето, "ми текна, ќе направам метлата да ја заврши мојата работа." И така, тој ги изговори волшебните зборови и нареди на метлата да измете и да наполни една кофа за да го исчисти подот. Метлата стоеше мирно и се покоруваше на наредбите.
колку убаво, си помисли ученикот. Но, малку подоцна, виде дека метлата продолжуваше да истура вода во кофата, иако таа беше веќе полна. Сакаше да ја запре, но не знаеше како. Во меѓувреме, собата беше поплавена. Очајно, момчето грабна една секира и ја пресече метлата на половина. И тоа не помогна. Двете половини продолжија да работат двојно побрзо. Помош! Извика ученикот. За среќа, во тој миг пристигна волшебникот. Со своето волшебно стапче тој направи се да се врати како што беше претходно, па му рече на момчето: треба да те казнам, но магијата што ја направи е мощна, тешка, па затоа решив да почнам да те подучувам магија.